Со музика, игра и песна, стотици дечиња на градскиот стадион во Штип вчера вечер, пеејќи во еден глас, се збогуваа со детските градинки. Спортскиот стадион беше исполнет со радост и смеа, а дечињата заедно со своите воспитувачки родители ја прославија завршницата на нивното предучилишно патешествие. Воспитувачките од градинките посакаа на сите дечиња среќен почеток во училишното образование, понесувајќи убави спомени од нивните градинки. Родителите со гордост ги следеа настапите на своите деца, а атмосферата беше топла и исполнета со аплаузи, емоции и слики за паметење. За многу од децата ова беше прв јавен настап, а нивната среќа беше најголемата награда за сите вложени трудови. Од септември овие мали јунаци ќе ги заменат играчките со букварите, а градинката со училишните клупи. Со тоа синоќашната свеченост не беше само збогување, туку и нов почеток полн со надеж, возбуда и нови соништа. Штип испрати уште една генерација подготвена со љубов, знаење и самодоверба да зачекори во светот на училиштето, каде ги очекуваат новите пријателства, предизвици и успеси.